Dobro večer, počitovani gledači. Денеска 24 интервју со еден од подпредседателите на опозицијската ВМРО од ДПМН. Во студиото е Гордана Димитриевска-Кочовска. Добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Кочовска, денеска министерот меѓути за здравство согласи во јавноста една прилично долга обсежна пресконференција. Се уште стасуваат осуди и згрозеност од барем оние науди и сознанија што ги слушаме за случувањата на онкологија. Опозицијската партија, вашата партија, веќе согласи и вели не само кривична, туку треба да има и морална одговорност за овој случај. Дефинитивно така, значи, два дена еве јавноста како е вознемирена тоа што се случува на онкологија, иако да не заборавиме уште пред две години ВМРО ДПМН даде некои информации по однос на некои такви случувања на клиниката за онкологија и мислам дека уште тогаш институциите требаше да постапат по однос на нашите реакции. Ете, ова е уште еден доказ дека во државата никогаш не се реагира на време или да кажеме не до крај се испитуваат работите и како резултат еве сега на тоа ние нешто сме кажале пред две години, никој не реагирал, во меѓувреме еден куп смртни случаи, прашање е, нели, а верувам дека може би дел од нив, ако не можеле да се спасат, бидејќи имавме и такви коментари кои што ги слушнавме, секој ден еден дополнителен на таков човек кој што ќе може дополнително да живее, значи многу и на семејствата нивни, а да не зборуваме значи во какви болки били и така натаму. Значи, згрозени сме сите, тоа е неспорно и очекуваме дефинитивно институциите да постапат, овде треба сериозна кривична одговорност. Ние постојано зборуваме за корупција и криминал. Има корупција и криминал од различен тип. Ова е веќе нешто сериозно. Тука зборуваме за на некој начин убиство на луѓе, затоа што кога вие не им пристапувате или она што е лекарска обврска да ги спасуваат луѓето, тука напротив спротивно работеле на тоа зашто дале заклетва. И ова, еве, дури мислам и кога го зборувам, навистина се вознемирувам затоа што станува збор за многу сериозен случај, каде што институциите не само што треба да постапат, туку многу во краток период треба да го решат случајот. Да, тоа го очекува целата јавност, секако на брзи одговори, на една брза реакција. Премиерот денеска вели нема да има пардон за никого, без разлика дали се работи и за советник на СДСМ и за советник на ВМРО ДПМН. И ве молам еден коментар. Меѓутоа денеска вели едно сознание многу сериозно, дека ова се случувало со децении таму, алудирајќи дека не е само во мандатот на оваа власт и на овој министар. Да, ова го слушам. Дури спомена 20 години наназад дека има малверзации со лекови за оваа категорија на тешко болни наши сограѓани. Ова е нешто што го слушаме во континуитет и за други работи, а посебно е сега во последниве два дена, на некој начин, јас имам чувство дека сакаме да ги релативизираме работите или да кажеме дека сите се исти, никој не е различен. Нема оправдување за вакво нешто. Сега ќе се вратам на една друга ситуација, во едно друго време, 2020 година, иако не сакам да го зборам, бидејќи нема полошо нешто од тоа да пробувате да правите политички поени или да кажувате дали сте биле во право или криво кога станува збор за човечки животи. Но, бидејќи нели се трудиме да кажеме дека еве 20 години било така, да се подсетиме на 2020 година кога мене ми беше донесен еден кредит да го подпишам за нешто што беше исто така наменето за здравство и видов еден куп аномали и не го подпишав. Јас сега воопшто во изминатиот период никогаш не напишав ниту став, ниту реакција, но не заборавив какви коментари имаше по социјалните мрежи насочени кон мене. Значи може обвинувања дека во тој даден момент без вашиот подпис вие направивте застој во тие клучни моменти. Ама оправдано заради тоа што после тоа се случи нели и опожарувањето, односно изгореа и луѓе во болницата во Тетово. Значи мојата реакција и неподпишувањето било оправдано. Имало нешто кога мене не ми ги доставувале документите, нешто во позадина имало. Сега сакам друго да кажам. Моето прашање е што доколку на вистина истрагата покаже дека ова се случувало и во период на владење на ВМРО ДПМН 10-11 години. Ве прашувам дали ќе имате и вие дублест како партија да повикате истражните органи да опфатат еден поголем период. Мислам дека председателот Мицковски
во континуитет зборува дека секој еден кој што се огрешил пред законот треба да одговара. Јас друго се обидувам да кажам, нема дилема дека дали било во време на ВМРО, па на СДСМ, на назад како ќе се враќаме, дека секој еден ќе одговара во првиот момент кога ќе се смени власта. Прашањето е зошто и во овие години, еве ако пред две години ВМРО реагирало, зошто ништо не се превземало? Ако јас не сум потпишала, а понатаму значи се проследило нешто и настанал таков случај каде што се изгубиле човечки животи, зошто повторно никој не одговара? Јас друго сакам да кажам. Јас сум се однесувала во согласно со законот и со своето, значи, искуство од работењето сум кажала не може. Зошто било кој, дали е директор на онкологија, дали е медицинска сестра, доктор, дали е министер и така натаму, и во владење во НСДСМ не каже стоп. Еве велиме и во време на ВМРО беше еден ден, еден мора да каже време, стоп. Еве во нивно време се обелоденува ова. Ако му веруваме на министерот дека се случувало две децени, сега се обелоденува. Ама да, они не се од сега на власт, они веќе паѓаат од власт. И сега се кажува тоа што правеа во изминативе години. Истото ќе важи ако се вратиме ние и наназад и ако се докаже дека такво нешто имало и во време на ВМРО да помине, истото ќе го искоментирам и за претходните. Нека излезат, нека констатираат, нека кажат и секој еден да одговара. Нема пардон тука. Нема пардон. А едно за секогаш дека без разлика на партиската ориентација, припадност, идеологија. Апсолутно. Нема идеологија. Нема. А не, овде нема идеологија. Овде има човечки животи. Сите ние сме еднакви кога станува збор за човечки животи. Секој еден треба да одговара. И еднаш за секогаш да се научиме, независно која власт е, секој функционер има обврска да си работи одговорно. Ние во континуитет гледаме како било претходно, па ние сега и така натаму. Или малку имаме притисок, зарем јас не сум имала притисоци кога беше кредитот. Мора да се научиме дека, кога е нештото исправно, мора да истраеме. Еднаш, два пати, од третиот пат... Очекувате ли епилог дека ќе ме истрагата? Она што сите сега го коментираат во овој случај се работи може би за еден од најгрозоморните скандали, бидејќи зборуваме за човечки животи, многу е тешко ова да го коментираме. Очекувате ли брза реакција, колку ќе биде важна таа брза реакција на истражните органи, значи, сега? Многу е важно да биде брза реакцијата, но и да биде согласно закон и факти, а не само колку ајде да ја завршиме. Не е суштината, јас се очекувам да биде брзо, меѓутоа да биде во рамки на закон. Јас верувам дека ова, што сакате да кажете, сакам да кажам дека еве на пример сега на деновиве во најголем процент луѓето веќе цела онкологија црнија. Верувам дека и таму има и доктори и медицински персонал кои што не биле дел од овие случувања. Не може да е се искорумпирано. Ако тргнувате од себе и знаете дека не сте таков човек, не може да сте сам на светот дека не сте корумпиран. Да. Значи, затоа треба многу внимателно, брзо, да, меѓутоа во рамки на закон и така со фактите како што кажуваат, а не да ги оцрниме сите. Јас лично не познавам никој од онкологија, па сега бранам едни да речеме кривам други, но клучното е дека оној кој што е вистина одговорен треба да одговара. И се разбира, првите луѓе на институцијата не можеле да не го знаат тоа. Не може. Не, но потврдија, екс директорот потврди дека го знаел тоа и дека биле пријавени случаи и дека дел од работената била суспендирана, па вратена повторно по истекот на тој законски рок и суспензија се вратила на работа. Е, сега само навлегуваме, таа е. Да, така, да, ама сакам да речам, така. Значи, крупната слика за вас сметате дека без разлика нема кој тука, бил пардон, на позиција не, на власт, абсолютно. Нема, да, пардон. Нема пардон. Никогаш не сум имала одбрана кон едни други. Кој се огрешил пред законот ќе одговара? Тука нема дали е брат ми, братучет ми или некој човек кој што не го познавам. Кочевска, според наши информации, веќе е подготвен ребалансот на буџетот, го најави министерот за финансии Фатмир Бесими. Од она што го знам и го коментирам, веројатно како вовед во тој ребаланс е таа фискална стратегија ревидирана што е објавена 24-та, мислам 28-ма. Од она што го знам, GDP од сегашна позиција се намалува на 2,5%, инфлацијата се зголемува од сегашната позиција. Веројатно никако вака ќе бидат и контурите на ребалансираниот буџет. Од информациите кои ги знаеме, ќе има сериозно кратење повторно кај капиталните расходи, бидејќи ќе треба да се обезбедат пари за ветувањата, зголемени пензии, зголемени плати администрација и воедно исплата на К15 за јавен сектор. Така. Имате ли некоја информација дополнително, бидејќи бевте дополнителен или заменик министер за финансии, вака се заинтересиравте, знаете нешто околу ребалансот на буџет?
Генерално можам да кажам дека повторно се се вртиме околу платите и пензиите и дека се ќе се врти во тој круг, а не случајно го зборувам тоа, ако ја погледнете фискалната стратегија, значи тоа е она подолгорочно планирање како ќе прибираме приходи и како ќе трошиме. Повеќе од јасно е дека најголемиот фокус е токму ставен таму. И ако го погледнете фискалната стратегија, многу интересен момент, да речеме во однос на претходната, ќе забележите дека во делот на даночните приходи дури имаме и намалување. За разлика од тоа имаме раст кај придонесите во делот на наплата на приходи, да, што повеќе од јасно кажува дека оваа влада очигледно како ја гледа иднината, ја гледа преку раст на плати, а во делот на даночните приходи никакви промени. Значи, во исто време спомнуваат дека имаат борба со сива економија, дека ќе воведуваат е-фактура, што би значило на некој начин намалување нели на сивата економија, но ако ги гледаме бројките и видиме дека во суштина даночните приходи малку ги намалуваат во однос на претходно, тоа јасно покажува дека тие воопшто немаат никаков концепт за борба со сивата економија. Но така генерализираме даночни приходи, во нив спаѓаат на пример ДДВ, мора да се види таму која ДДВ позиција. ДДВ е катастрофа. Да, така еве сега кога го споминаме ДДВ-то, ДДВ-то за 2023 година е во со катастрофална наплата, односно во суштина на исто ниво како 2022 година, нема никакви промени. И во суштина ако го погледнеме буџетот, ќе видиме дека некаде околу 300 милиони евра ќе фалат во делот на приходите во однос на тоа што беше буџетирано. Значи беше буџетирано. Добро, но, иве, ние се фативме за тој податок како редакција дека ДДВ-то е намалено. Да. Според податоците и ваков одговор добивме, очекувано е дека се намалени приходите преку компаниите увознички на електрична енергија поради намалување на цената на струјата. И дека тоа е пресметан ризик во делот на ДДВ. Не се должи, например, на намалена потрошувачка на граѓани или во другите сегменти, туку пред се поради енергетскиот сектор. Јас сега ова го зборувам за да не манипулираме, бидејќи кога ќе речеме пат на ДДВ, алудираме дека има нели намалена потрошувачка на граѓаните, дека имаме намалена активност економска. Толкувањето е тоа. Да, ама тоа значи дека таму стојат нестручни луѓе кои што не ги следат трендовите кои што се случуваат со електричната енергија. Еве јас како човек кој што се интересира и во таа област знаев дека ќе има намалување на цената на електричната енергија. Неодговорно е вие да кажете дека кај ДДВ-то направивме само како резултат на електричната енергија зголемување на намалување. Пазете, планираа 21% повеќе во однос на минатата година, а сега сме на нула. Значи тоа е огромна статистичка грешка. Не збориме за 3-4-5%. А врз база на тие даночни приходи па се проектираат расходите. Е, така. Е, точно така. Е сега, пак ќе речам, проблемот укажува, ние на почетокот зборувавме дека буџетот е исклучиво за 2023 година планиран на база на инфлација. Инфлаторен е ништо повеќе од тоа и сега се покажува. Они самите во самата фискална стратегија зборуваат дека веќе потрошувачката кај населението се намалува. Тоа е како резултат нели на високите цени и куповната моќ се намалува. Самите го пишуваат тоа. Ако се задлабочи, никој ќе го види. Така да тоа е симптоматично и многу загрижува. Загрижува еден друг момент. Значи, ако вие планирате да ги изголемите, дека ќе имате поголема наплата на придонесите во периодот кој што следи, така има проектирано, тоа значи, или вие очекувате и понатаму повисока инфлација, па како резултат на тоа платите да растат, или пак имаме друг проблем, кој што е реален исто во Македонија, не можеме да го занемариме, тоа е демографскиот, односно, да кажеме, се повеќе имаме иселување од Македонија и од друга страна се помалку деца се раѓаат, нели, тука е исто голем проблем. Меѓутоа, ако немате политика како да ги задржите младите и да го спречите иселувањето, природно доаѓа до притисок и пораст на платите, затоа што секоја компанија се труди да ги задржи своите вработени, но и тоа на овој рок, на колку што е фискалната стратегија, ќе направи пореметување кај приватниот сектор. Зошто? Ај се пак да се вратиме, велам придонесите. Кој ги плаќа придонесите? Најголемиот процент од вработените, ако гледаме статистички, се во приватниот сектор. Да, и администрацијата е огромна, но поголем е бројот кај приватните фирми. Така, придонесите ги плаќа приватниот сектор. Значи, во суштина, ако погледнеме како е планиран буџетот, планиран е на тоа што ние очекуваме приватниот сектор дополнително, значи, да плаке заради тоа што ќе растат платите. А од друга страна, како се троши пак, што е планирано, ќе видите дека само имаме зголемување на трошоците за плати. Гордана Димитриевска-Кучовска, ви благодарам за ова се уште летно интервју. Нели ги ситниме последните денови од летото, здравје, почнуваме со нова сезона. А наскоро ви благодарам. Ви благодарам и на вас. Почитувани, тоа беше 24 интервју со еден од подпредседателите на ВМРО ДПМН. Од мене пријатно.